4,6 милијарди денари до крајот на годината се наменети за антикризни мерки. До крајот на оваа година имаме 4,6 милијарди денари за антикризни мерки, а идната година се предвидени во буџетот 3,5 милијарди денари за антикризни мерки. Со мерките кои што се подготвуваат во моментов од страна на ресорните министерства, пред се ќе бидат опфатени најранливите категории на граѓани, примателите на пензија со пониски пензии, примателите на социјална помош, самохраните родители, меѓутоа и оние кои што се во училишна возраст, за кои што исто така ќе следува помош, а кои што не можат да остваруваат дополнителни приходи или заради својата возраст, или заради други ограничувачки фактори. Исто се однесува и на субвенционирање на цената на електрична енергија. Изјавата на Артан Груби за можноста иден премиер да биде Албанец, Ковачевски ја оцени како предизборна реторика. Мислам дека во наредниот период од 7 месеци, 8 месеци ќе се изнаслушаме кој се е главен, меѓутоа клучно е дека еве како може да функционираме еден Македонец, еден Влав и еден Албанец, да склопиме буџет, да го поднесеме на влада и да го одобрат министрите и при тоа да се задржи развојната компонента на буџетот и да се обезбедат финансиски средства и за зголемени плати, и за зголемени пензии, и за зголемени инвестиции, и со тоа ја праќаме пораката дека силата е во заедништвото.